Тогашниот предводник Хасан Ефендички, може значи да гледаќи најверојатно да го слуша сега и во емисијата. Што предвидувате на ова светско првенство? 7-6 новитети. Како тоа ќе се одрази врз овој ракомет сега? 7-6 тоа е мало помодарство. Играта 7-6 е малку помодарство. Мислам дека тоа го играат само екипи кои што се плашат од противникот и кои што немаат можност да победат 6-6. Сигурно дека тоа е изненадување за некој кој што не е подготвен. Меѓутоа, кога некој е подготвен, мислам дека тоа не е голема работа и дека тоа го играат само послабите екипи кои што се инфериорни во однос на противникот. И кои се инфериорни во однос на противникот. Силно, до максимум за секоја топка, за секоја педа на теренот, со одбрана, да го нападнеме нивниот напад и да успееме во овој исклучително значен меч на стартот на светското првенство во Франција. Ово ќе биде трето соочување меѓу Македонија и Тунис на... Со број 3 Мановсков, 5 Стоило, 7 Лазаров, капитенот кој што по петти пат ја предводи репрезентацијата на Македонија, ова е 25-ти негов надпревар на завршницен. И тешко одеше враќањето, без оглед на колка ви беа нашите желби, надежи, дека можеме. Сега, да посакаме успешен почеток. Реков, не мора да се реваншираме. Играме за Македонија, играме за еден нов состав што и на редните години ќе го продолжи овој феноменален континуитет. Настапи на големите манифестации. Почнуваме со Миркуловски на центар, почнуваме со Лазаров десно, почнуваме со Неловски на левата бековска позиција, Манасков и Георгиевски се на крилните, немаме голман, но затоа имаме двајца пикери. Велко Марковски и Стојлов, нешто што видовме и против селекцијата на Босна. Тунижаните најавија дека очекуваа таква игра од Македонија. Ги следат на нашите подготовки, се она што се пишуваше во медиумите, со најавата дека ова ќе биде барем 50% од насечната игра во напад. 7-6, Неловски, има простор, негова Неловски, има прекршок. Нема да ја броиме од брадата на Миса Уи, кој ќе биде сега прв голман во отсутство на искусниот Магаис. Тој реков, со Уси се одличен голмански тандем. Не престанува подршката, ќе биде така сите 60 минути. Миркуловски, Миркуловски на лес, Македонија победува со 1-0. Прв гол за репрезентацијата на Македонија во првиот напад. Трпеливо, знае да го изградат Кирил Лазаров како организатор на играта. Веројатно погодува само во пречката на Кирил Колев. Тоа е дел од тактиката, ќе затвориме средината. Тунижаните да бараат вест преку крила. Колев е специјалист од тој аспект. Она што го ротираше колегата Милковски. Ќе почнуваме со Лазаров на десен бек. Ќе вкрстат со Миркуловски. На вчерашниот тренинг овде во оваа иста сала се работеше и фластер на Лазаров и тоа ќе биде еден убав период од надпреварот, ако дојде до такво нешто, да забележите како Миркуловски, а потоа и Дрогришки, веројатно и Неловски ќе работат на ослободување на Лазаров, кој вие меѓутоа топка во аут. Муса Уја бележи првата интервенција, но она што е битно, ние остануваме во напад, Коца Георгиевски и Манасков најавија дека со овој напад 7-6 очекуваат повеќе дијагонали, повеќе топки, но Лазаров не може два пати едно по друго. Да сгреши прв погодок за Лазаров. Мака да се форсира таа игра 7-6, која што без оглед на се велат од стручниот штаб на нашата репрезентација треба да донесе резултат. Меѓутоа треба што помалку технички грешки и лесни голови да му се дозволат на противникот. До сега добро почнахме во овие неколку воведни минути. Лазаров. Имаме опомена сега да видиме Марковски таму е задржан од Косни во одбраната, еден од главните играчи во дефанзива во репрезентацијата на Тунис. Миркуловски, ево го тоа вкрстување, Лазаров, Миркуловски, саме Георгиевски, ево го чиста позиција сепак. Браво во голмарот Мисли.